Драги скопјанки, почитувани скопјани, градот Скопје продолжува со годинешнава градежна офанзива. Овдека сме во општина Ѓорче Петров на улица Лука Геров, каде што ќе извршиме целосна реконструкција на коловозот и на дел од атмосферската канализација. Станува збор за една од клучните сообраќајници која што ги поврзува граѓаните од Ново Село, Кисела Јабука, Никиштани и другите населени места кои што гравитираат кон овој дел од градот, и од тие причини сметаме дека е неопходно ова повеќе децении нереконструирана сообраќајница да биде предмет на реконструкција од страна на градот. Сообраќајницата е долга некаде околу 1800 метри и од тие причини ќе ја решаваме фазно, во континуитет, значи со цел да не го попречиме движењето по целата нејзина должина. Вредноста на инвестицијата е околу 31,5 милиони денари, средства од буџетот на градот Скопје. Добрата вест за граѓаните од овој дел на градот е што всушност, почнувајќи вчера на Момин поток, започнавме со реализација всушност и на кракот од делот од булеварот Словенија, чија што идеја е и почнуваме наредната година да го реализираме во должина околу 4,5 километри, да завршува во Волково со цел да граѓаните на овој дел на градот имаат повеќе алтернативи како да комуницираат кон различните делови на градот и кога ќе дојде до спојувањето со мостот во Карпош 4, всушност ќе ја добиеме едната поинаква целина со цел да овдека на граѓаните им овозможиме непречена комуникација, не да биде улицата Лука Геров единствено и тесно грло во овој дел од градот. Замолувам, како и секогаш, особено луѓето кои што го користат овој пат, да имаат трпение, ќе работиме брзо, ќе работиме квалитетно, како што работиме всушност во изминативе три години низ улиците на нашиот град, граѓаните да го почитуваат времениот сообраќаен режим, бидејќи добрите улици, добрата инфраструктура се заштеда за граѓаните на повеќе начини, и во гориво, и во автомобилите, и во загадувањето, и императив е ние да продолжиме да ја развиваме инфраструктурата во нашиот град. Благодарам.